Ова е старата чаршия. Я помнам Вахва, още какво дете. Кого овде имаше челарски духен татко ми? Сета чаршия го знаеше по навиката да изпие дупла ракия пред да го отвори духенот, поради што често пъти имаше превързан пръст, но и име како най-добър чевлар во градот. По неговата смърт духенот ми остана мене. Ова е тој духен. Порано около него беа духяните на другите занаятчи. Откако изумреа, во нив ги вселија своите продавници по малите предпријати од градот. За нас новите луѓе што дојдоа со продавниците беа лош знак, но со време старата чарши и нив ги направи своји деца. Ова е Доне Шарениот, најбараниот мајстор за кјури. Откако сони дека Билбил ќе му го испее часот кога смртта ќе дојде по него, ја наполни работилницата со билбили, цврсто убеден дека ќе има време сам да си го направи мртовечкиот сандак, а не тоа задоволство да му го дозволи на некој друг. Спроти него е кафеанчето Дебела Сенка, а ова е газдата Жан. Така го викале во Париз. Не е било кој. Жан беше танц мајстор во младоста, а подоцна и келнер на Монмартер, 28 години. И 2 години на Пигал. Купно 30 години. Не спа. Последен во чаршијата, што го наследи занаетот од татка си е кенекеджијата Джумер. Джумер, луд противник на пластиката, беше начул некаде дека треба да се бори за секој можен купувач. Еден ден довлечка джип од отпад, го поправи, го бојади се и сега можете да го видите како мести олуци по селата и го препорачувате некјето против пластика. На берберот Ацо Мамецот, познат по тоа што за еден ден уловил 49 сомчиња, берберницата повеќе му служи за вонеа да ги раскажува своите рибарски приказни. Поради својата неспирлива потреба да раскажува, подстрижувањето кај него може да потрае со сати, затоа му доаѓаат само луѓе на кои никаде не им се брза, како што е човекот што сега го дотерува. Аврам. Аврам Ламјата. Задолжен да го навива градскиот саат. Сарачот Павле Попот се помалку успева нешто да продаде. Честопати можете да го видите како седи спроти својот дуќан и гледа во него, попусто надевајќи се дека некој ќе го побара. Ловџи е. Но луѓето велат дека, одејќи на лов, си улеснува на душата. А ова сум јас. Би се рекло се држам како момче. Иако имам 68 години. Здраво. Која? Како која? А, јесте нова овде. Здраво од жолтите кутии. А каде си имо? Лежи дома. Притисок му се качил. Тој притисок сите нас не демне. Да го поздравиш многу од мене. Од Димко Чевларот речи. Не знае тој мене, имам дуќан овде, подолу. Кажи му да се држи. Ќе му кажа. Да се држи. Еј, Димко! Цигарите си ги заборави. Благодарам. Е, се случува понекогаш и да заборав. Добро утро, професоре. Добро утро. Ха, мајстор Димо, пред малку те барав, ама немаше никој. Празно дуќанчето. Како немало никој? Секогаш има некого. Чиракот остана. Не знам, ама немаше никој. Да, мене вчера ми зинаа чевелите. Поправо, овој чевел ми зина уште пред една недела, ама си велев, има време. А сега, гледам, и другиот се распаѓа.
Знаеш дека имам мака со нозеве, не се наоѓаат веќе добри чевли во продавници. И велиш немало никого, а? Нема. Ама, зашто ми викаш ти мене? Так. Тимо! Кажи кога да дојдам. Биде самиот. И дојди сега, де. Сега сликам. Каде е детиштето? Кој е? Па Чирекот. Од каде да знам? Ба се зачудив што нема никого. Чирекот го бараш? Знаеш каде е? Е, па кој не знае? Целата чаршија знае каде оди. Добре, де. Чуш што текаш? Што стоиш уште? Гледаш дека имам работа. Зикава многу ме одмора. А што за се измора? Да не работиш нешто? Без ден висиш ово. Е, па што? И немај да пушиш, може шефа да дојде. А добро, имам јас. Е ти. Слушай. Слушам те, слушам. Јас сум дојдена пред тебе во Шаршијево. Па? Ко знам Димка, тој не сака безделници. Од кај ќе знае? Тој на пазари барем половина час нема да се врати. Биди сигурно. А ако се врати? А, ако се врати, ќе му речам дека бев шајчиња да купам ете тоа. Па, купили. Молам? Што е ова, бре, детиште? Зато ли те пушти, татко ти, хај мене? За неја да учиш или да зееш во? Добро, мајстор... Онука ли се остава дуќанот? Ајде, врди пред мене. Ајде. Ко ти пушти некоја музика и за нас постарите. Ајде. Не ти чини ова, детиште. Не ти чини. Во лагата се куши нозете. Најлошо е ако изгубат доверба во тебе. Ај. Како ти овој нире? Гледај. Гледај, кај да седнам? И овде седни. Лепило пак си го оставил да ветре. Остави ја. Дете, ако веќе пушиш, не оставаја цигарата било каде. Оние чевли и мудри ли налчина? Хе, уште од кога? Гледај, гледај убави ме. Е, ова е чевел. Ништо до сега од мојава рака не издегло лошо. Што, не чинат? Не чинат? Не чинат? Не се прави сега така. Ајде, ајде, ти ме. И ти почна како ми е. А што да не мислиш, оно и Никола прави по-добри, а? Плукни залепи, како за на тој век. А овие фабричките пак, картон, еден дошик е зина. Што сежеш ти?
За нашиот фудбалски клуб велам, за фудбалерите, се степале со судијата. Е, не чиле, не оди тоа така. Нели? Еј, ти, сине, ништо друго, туку само на фудбалот мислиш. Е, на што друго е? Фудбалот и Кркалак. Што ми останува друго? И како да ми се подналути малку, а? Кој? Јас? И за тоа што ти свикав пред девојчина. Не, мајстор, него... Не требаше да ми речеш детиште. Што си ја ми, ако не детиште, а? Добро де, ама не требаше пред девојчето. Маши, ништо не знаете, само знаете да се удирате в градијете, тоа знаете. Цвете, цвете. Што? Амал што? Да земе. Па како в амал? Амал. Кога би земале амал за секоја ситница, е, оти доа пари. После, ќе сакаш да јадеш и ти, и децата. Котел не ви доставува кој ќе седне пари. Тук! Ма тука ли се оштава? Сакаш да ни го украдат? Ајде, брго, кревај го. Ајде. Мам. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Би сакала едни чевли, ама здрави, јаки. Да. Прошавајте, ама ние не правиме женски чевли. А, не, мајсторе, не женски. Машки. За маш ми. Ако го пуштам сам, како ви е, и дупнати ќе му дадат. Так. Ајде, што чекаш? Собуј се. Еве, повелете, оде. Добро, цвете. Е, ве молам, дайте ми број 39. 39? Да. Е, ти да молчиш. Чекай. Е, овде имаме едни многу убави 39. Е, добро, мајстор. Повели. Десната, десната нога. Десна. Ете, така. Ама, цвете, јас носам 41. Е, што сакаш да кажеш, дека јас не знам кој број носиш? Тоа ли? Не, мислев, си се збркала. А, јас да се збркам. Јас? Е, нема тогаш чевли. Разбра, кога е така, нема чевли. Ајде, излегувај пред мене. Излегувај! Тепихот, влечко! Извинете. Е, другарче, другарче! Чевелот си го заборев. Извинете, извинете. Благодарам. Ајде се здраве. Чекайте! Чекай! Чекай, чекай! Браво, бре, Димко, бре, алала ми ти е. Навалиле муштери и купуваат, купуваат, купуваат. Грос е пазар. Абе, брат, сто пати ти имам казал. Не се прават чевли вака како што ги правиш ти. Лангзам, лангзам, чук, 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 чук. Најнима сме. Така знам, така правам. Добро. Чергут, ајде да ве тестам. Ми сигна денеска од Германија нова машина. Електрична. Тоа ти е чудо од машина. Дека ти направиш еден чифт, јас со неќе направам 100 чифт. Дете, ајде, тргни до Кајжан. Аха. И земи за тебе и за ефтина оранжачиња, а јас и ти пивце, нели? Не, не пивам пиво. Најн? А? Варум? А? Не дава бабата, а? Не, не дава и бабата. А и оној син ми од Скопје, докторот, притисокот ти ми скопа. Притисокот, церго, значи за него ражачи. Добро. И слушай, нема да се задружаш, она му многу отспротив, ајте. Ајде, шнел, шнел. Син ми, ми препиша една тегла лекови. А знаеш ли ти што чувам јас во таа тегла? Лепилото. Апчињата ги фрлим. Немам друга работа, ќе пијам лекови. Ја, мајливер колега, ја уплатив денеска и за нов дуќан. Еве, еве, зграда Б4. Оние што се градат во центарот. Па да, се ширам. Па време е веќе Никола да бега од овие шупи. Да најдоцна за 5 месеци се вселувам во нов дуќан со големи извози, а во нив неонско осветление. Ја, камерат, ја, зикер. Мене ми е убава и оваа една сијаличка од 85 вати. И фирмата ќе биде со неонски букви.
Сериозно? А сериозно се разбира. Ефтиме, никогаш не бил несериозен. Никогаш. Да, имам две големи одаи. А, е било ста си ти. Браво. Одлично. Ладно пице. Но, Думков. Техника. Дай техника да. И ви велам, има две големи одаи. Во едната одаја ќе биде работилница, а во другата ќе бидам јас. Тоа ќе биде едно мало салонче со три фотели. А муштериите ќе влегуваат низ врата со темно стакло. Темно стакло. А, да? Не јадавам јас ова моја старудија ни за мермерен дуќен. Златна врата да ми стават. Пак ќе си ја сакам оваа моја црвојадина. Ама ќе видите, бре, луѓе, бре, тоа ќе биде 21 век, бре. А што ќе видиме, Арно ми е мене и во овој 20-тиот. Каде, бе, чекай, бре, ефтиме. А не ти кажав какви ќе бидат зидовите, каков ќе биде подот. Нека, Коло, нема да умрам до тога. Ма чекай, бе, ќе го видиме и тоа. Ма чекай, бе, подот ќе биде со лактиран парче. Чекай, бе, ќе ми викнеш ли една ракија? А ти излажеш нешто? Не врежи ми мајка, не те лажам, за тебе ќе те лажам. Е, добро да имаш имам, ракија. Имам, е, из витрина во Белка е председателот. Во општина да ми патпиче некој документи. И кога гледам таму се собрале инженери, доктори, се договараат и решија ќе урна чашијата. Што? Е, така решија инженерите да сурне чашијата и точка. Чекай се, стои! Не бегај, горе! Море ми гледни ракија. Димо! Димо! Чаршијата ќе уриват. Како ќе уриват? Кој ќе излажал? Не лажам. Жими се, најмила, не лажам, така рече инженерите, ќе уриваат чаршијата. Па знаев јас, бре, луѓе, бе, знаев јас. Ви реков. Си одат годините, Авраме. Почнавме да забораваме. Не е чудо што не можеш да се сетиш како се викал првиот градител на Саат. Убаво го научив и ми отиде. Ама му реков јас на директорот, да не ме става мене на оваа работа. Е, ништо, де. Поседи си оваа година, после пензија. Ако и ти рече дека треба да ги знаеш податоците, а? Никој. Ама мене ми е страм да не знам. Доаѓат луѓе, прашуваат. Стар човек сум. Се и се што сум поминал, а ваму не знам ништо. А мене што ми се има случано, насум не се случило. Поплав не беше така, жива душа нема. Си седам јас тука и си подпирнувам малку ракијичка, си подпирнувам. Кога во дуќано влезе еден средовечен човек така, убаво влечен. Може едно бричење, вели? Еми, како не би можело, ми зошто сум овде? Го бричам јас и се нешто си мислам, познат ми е човекот, каде ли сум го видел? На телевизија да не беше? Не, таков човек што бара овде да се бричи кога има помодерни берберници во градот. Здраво, Рампо, здраво. Се сетив. Да не сме биле некаде на риба ловење заедно? Не. Ма не, го прашувам јас. Него. Сме се сретнале, вели? Како не сме се сретнале? И риба сум јал кај тебе, вели? Е, кога? Есента 41-та. А мене ми светна во умот. Краб! Ти си! Кој краб? Мене, краб го викавме, зашто на времето многу крапови ловеше во Црна. Тој беше илегалец кај мене дома еден месец. Потоа замина во партизан. Зеѓа, вчера имав у домеро едно сумче, пак бог поканив дома,
Па си спомнавме за тие времења. Мамец! Мамец, не стој така. Чарчината ќе урива. То зборуваш, бре. Па какво уривање? А бре, ќе уриваат, речеле, воптини инженерите, ајде. Не остане лака. Чек, чекај, бре, ти имаш време да чекаш. Ова работа не чека. Ма како уривај? Чека. Бре, Крајче, те знам уште како дете. Знам дека имаш навика, однака. Не да лажеш. Море лаже. Не. Туку однака малку да подлагуваш. Сега да речам да ја заобиколуваш вистината. Ништо јас не заобиколувам. Ништо јас не заобиколувам. Сега да речам дека имаш погрешна фантазија. Што имам? Фантазија. Живе велосипедот, јас немам ништо. Имаш, имаш. Немам ништо. Како сон. Е, така. Значи, она. Она. За уривањето. Тоа е некако, како да речем... Делериум или така нешто? Плодна фантазијата. Ништо јас немам. Никаква фантазија. Само едно знам. Изутринава, кога бев кај председател, таму председател од инженерите, вака нешто се договорија, и ќе уриваат чаршијата и точка. Добро бе, Трајче. Зошто ме лажиш? О, мајко Марија! Нели? И јас ти метив ракија дупла. Еве, ете чокам. Еве, кажи ја вистината. И твоја е. Епа моја. И твоја е. Епа. Хај, не. Добро, де што си рекол, си рекол порано. Сега не плаши се. Ај, пиви. Ај, кажи. Еве вака. И кажи. Како? Ќе ја урива чаршијата. Ниво, најдам јас него. Тој не ренимај. Слушај. Трај. Ме знаеш ти мене каков сум кога ќе се налудам. Немој, чекај, немој така грубо. Немој така грубо. Како немој така грубо, бе? За цел живот ќе му го помнам. За цел живот ќе му го помнам тоа што ме затвори ушарениот ковчег. Да знаеш ке ти го помнам за цел живот. Речи дека не ја уриват, јеве. Што? Литрово е... Литрово е твое? Чеки се, да се договорим. Значи, ако кажам дека не ја уриват, литрово е моје. Тоа е така, тоа е збор, си е збор. Добро, значи не ја урива. Ма што ви рекол јас? Ја сега ја зборувам вистина. Чекај, не, да се договориме. Вистината е дека ќе урива Челсија. Како бре? Ова ти го рекол да си го земеш. Но чекај, никој не веруваше дека Трајче, општинскиот курир, најпосле во животот кажал вистина. Хришан му забрани да приде во кафената. И Трајче насекаде се жалеше дека го мразиме и сакаме да го пикнеме во мртовечки сандак. Најпосле се смиривме, а тој од среќа лажеше како и порано, дека има силно влијание врз председателот на општината и дека ќе употреби сета своја моќ и врски да не ја урнат чаршијата. Саатот објави полнош и помислив на текстот што е запишан на неговиот влез. Не радувај се кога ме слушаш, зашто со секое моје очекување ти си се постар. Влези, доцна е веќе, ќе настинеш. И не пуши многу, пак ќе кашлаш. Легни си ти. Сега ќе ти. Легни си.
Утринава треба да дойде син ми со фамилијата. Од Скопје. Оној што ми даде тегла со лекови. Затоа ме излегувам, јако знам дека другарите се собрани во кафеана, така и Жан. Проспат од два издржувам дома. Бабата отиде на фурна да го донесе кадаифот, што секогаш го прави за внучињата. Кога да дојдам? Ќе биде, ќе биде. Веднаш ќе ја ставам. Добро. Дојдите околу кладбе. А, и леп сакаш, а? Аха, попечен. Попечен. Син ми сака попечен. Повелете. Дојдо твоите. Сега треба да стигнат. Нашите отида утринва. Многу работа ги чекала. Пак останавме сами со моите. Е, сами, сами. Дорека сме налозе, сам. Па после... Како е Димко? Те слуша, а? Се јадосува за чаршијата. Каде? Оје уште не се дојде. А јас не можам да седам, место не ме држи. Морам да одам до чаршија. Требаше. Али вам чекам. Ќе добијам нов стан. Овде ќе направат најубава и највисока зграда во градот. Така велат. Ама што оставиме да играм? Јас сум ти среќа, ќе одам кај донека. Да, си ми притребал. Има нешто ново.
Нема. Што ќе има? Јас пак нешто си мислам. Може би сепак нема да урива. Ама јас овој пат на вистина не лажам. Ти молчи сега. По-добре ќе беше да лажеш. И да не сум те човеке додека си жив, да кажеш и најмала вистина. Бите, ај момент. Кој да среќа од вистината? Ај, ти сега е претак. Јас си се обезбедив. Па ти само на себе мислиш. Абе, не знам о ти. Абе, фрли му, кет! Ете, море, чекај, табло. Гледаш дека слушам. Еј, пари, пари. Златни години. Никако не можам да спорам. Што убаво наоѓаш во овие нови згради? Се цемент и железо. Ми пристудува кога ги гледам. А што ово наоѓаш новие старуди? Секој ден може наглава да ми паднат. Е, не ти паднале досега, та сега ќе ти паднат. Како што велиш, Жан? Парис никогаш не ќе беше толку убав, ако му ги уриваја старите згради. Ни еден град, не само Парис. О, што? Треба ли нешто? Не, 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 седи се. Добро бе, луѓе, што сте навалили толку на мене, па не уривам јас чаршијата. Не уриваш чаршијата, ама ја напушташ, а тоа ти е исто. Е, ако е исто, тогаш си одам. Чек. Ти одам, не играјте. Што го задемаш? Еде си отиде. Епа што ако си отиде? Епа што ако си отиде? Јарно што ти отиде, се што фрли ти зеде. Па со кого ќе играме сега? Кого ќе играме? Не ме се. Еве го попот. Попе. Дојди да довршиме цикла. Доста реше. Жан, доста со таа музика. Или најми нешто друго или изгасни. Чаша кисела вода. Аве, како тоа ништо да не уловиш денес? Вчера јас едно чудо зајаци, ребици, препелици, потепа. Кај ти се зајаци? Борај, какви зајаци? Уште од мугрите излегув. Ги шетам ридовите и гледам ораат селаните со трактори. Нигде конј не видов. Само еден старец со два бивола. Гледам на неколку места дошле со автомобил во нивите. Со комби. Ги оставиле подсенка и копаат. Си помислив, може би е добро што ќе ја уриваат чаршијата. Е, порано беа потребни сарачи. Некни пазарен ден. Врија улиците од селани, а никој не ми стапна дуќан. Само пумпата за лозје прскање си ја продадов. Ќе беше случајност да не ме види кога дојде.
Имаш добро око. И убава, нали? Ага. Чекаш некој? Да. Епа... Убаво... Мислам, убаво место за состанок. Мирно е. Сенкички. А ти? Јас. Јас појдов ете така, да се прошите. Веројатно не ќе бидеш сам. Ах, се разбира. Епа... Ај здраво. Па здраво. Повели. Е, ова ли е та твоја скришна место? Не, ова е. Еј, на што ти личи она? Кој? Она карпа там. На слон. А тебе? Мене... Мене на штрк. И зашто не би се казал на чешијата? Така ќе ви сам кога ќе нема твојата придома. А тоа? Па ќе не дадат тоа. Нова? Каде? Во оние нови згради во центарот. А ти? Што јас? Па каде ќе работиш ти? Не знам. Вистина не знам. Си мислев нешто... Може би ќе се запишам во на училиште за ученици во стопанството. Ама ќе останам кај Димко. Ќе останам додека му треба. А тој беше многу среќен кога дојдов за тоа што имаше некого кого да учи. Еј, знаеш што? Тетиште. Она во паркот. Не чекав никого. Вистина? Па и да не е. Ей, се боја нам вака по бол. Па ти би може да се пријавиш за некоја мис? Мис? А? На што? Па мис на продавачките да речу, а? Е, па ми може да. Дадјуме! Здраво. Ќе застане за тебе Магда и да не имаме што се рати. Ќе се пошто. Мислиш ние двајца? Е, па... Кино! Ај, бе, не, маткај. Много од околу. Е, па така? Ајде, влезме. Ајде. Ајде, Магда. Добро вечер, ме, добро. Што е овде, море, джуме? 50 на море. Еди! Кажи зашто ме остави и ме обли со тага. Може некоја мисли кога те пукне, ама тоа за маш како тебе ништо не е. Слушай, дете, ај посни во ранецот, имам ракија, ако сакаш. Ај, не пијам јас. Не пијаш? Детиште едно. Колега, колега! А не плашете се, не плашете се. Пијам, возам по-добро од резен. Само една си јам превадено. Еве, погледнете, може ми се една рака. Не, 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 не мораш, не мораш. Гледа, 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 гледа. Добро, бе, добро. Ова беше онака, само за пример. Добро, бе, джуме, не, туку брзај толку, бе. Како да не брзам? Како да не брзам, бе? Вчера бе во Горносело, кај ден пријател. Се женеше па направи куќа. Леле, леле. Кога изведе на раки. Жолта, жолта дуња. Па кога муди едно пијање, едно пијање. Цела ноќ, до пред малку, и ми текна дека Лазо Мелемо треба да го женам кумсу му. А, времево. Ами, ние денеска видовме една свадба. Може би се ожени. Кој бре да се ожени? Лазо. Лазо да се ожени без мене, да. Мелемо? Да, никако. Тоа не може да биде никако. Никако. А кој ќе му направи корито, бе? Еј, па после Леген, па Тенекија, па Кофи, од Тенекија, брат, од Тенекија, а не од Пластика. Не знам чуме, ама јас видов петна сватба денес. Кој бе? Лазо Мелемо да сложен и без мене? Никако не може. Кажи зашто ме од... А после,
кој ќе му пее на свадбата, ако не ја? Не плаши се, брадете. На свадбата треба јас да пеам кумсу му. Кажи, зошто ме остави? И не поблисо тага. Нека се... Деда, деда. Денеска ручахме сами. Синот се јави по телефон кај комшите, дека не можат да дојдат. Имале работа. Овде ќе биде за сега најдобро. Што мислиш ти, а? Мислам да седнеш и да се одмориш. По што? А не сум јас уморен. Ова е одгорештина. Ти што читаш? За фудбал, како секој. Дуќан повеќе нема да има. И чевли нема да правам. Ама ќе крпам. Еве, еве имам јас, мајстер. Да? Еве, чеки. Повеќе. Од кога ти пушиш драв? Баш сте добри. Благодарам. Најпосле те најдов. Добар ден. Добар ден, добар ден. Не го некаде, ќе го почекам. Но гледам и другите дуќани заклучени. Ја знам дека сум расејан. Си помислив дека сум дошол во недела. Но се сетив дека излегов од час, а во недела немам часови, значи не е недела. Понеделник се. И јас го заклучив тоа, но после, кога намина Жан. Добар ден. Добар ден. Благодарам, добро. За ракијичка сте или може би ладно пиво? А, не, благодарам. Не пи. Да продолжим, драги слушатели, со кафенце. Благодарам, не смеам поради притисок. Ох, тој пусти притисок на оваа горештина.
појавена пред повеќе од 20. Само обична вола, бе мола. Јас ќе ви донесам. И што сакав да кажам? Да. Намина Жан и ми кажа: "Многу ме наташи. Што ќе правиме ние без старата чарши? Во младоста, кога дојдов во овој град, таму ги поминав на јубавите своји години." Е, повели. Одам на вешето, да. А за чевлите, сега значи не ќе можеш да ми ги направиш. Кој ти го кажал тоа? Да не оне никола, а? Прози. А јас само мислев. Донеси веднаш да му земам мерка, хај. Веднаш, мајстер. Собуј. Собуј се, собуј се, хајде. Со што ви се собувам? Знаеш? Ама не, Мио, не знаеш? Знам, не знам, не знам ништо. Гледаш, гледаш, уште не сум среден. Хајде, собуј се. Се сеќаваш? Собуј. Кога ми ги направи првите чевли? Пред 35 години. Е, па би можеле да прославиме, а? Липите беа расцутени, а јас ја водев ќерката на аптекарот. Ако се сеќавате, беше на јубава во градот. Ја водев на игранка. Е, сеќе беше поинаку да не танцував таа вечер. Онака случај, од турканицата, го згазна татко ми. Готово е, можеш да се обуеш. Готово. Така паразум. Е, да. Па, кога ќе бидат готови? Ќе почнат дождови. А уште утре? Овие чевли ќе бидат поубави од оние пред 35 години. Благодарам.
дае си. Го изпративме трайчета да те викне. Кога ти биде? Утре. Утре ќе урива. Твоите запирај, другари. Друга, не спа! Не запевај се, моли бедно, не запевај се. Не запевај се, моли бедно, ја слушам шове. Чекај, бе, каде? По време ми е да си легнам. Си легне. Поседи уште малку, не ќе живееш 100 години. Не ќе живеам 100 години, а сега имам 102. После 5 месеца ќе наполнам 103. Ајде, бе. Секогаш си легнував рано. Рано, а? Најкасно во 8 саатот. А станував со петлите, зори. Не сум пушел, редовен живот. А си пил? Не сум се коцкал. А си пил? Не пиев ни вино, ни ракија, воопшто. А умот ми е бистер. Ајде, бре. Како не пиеше? Кога јас лично те служив пред 40 кусур години. Е, компри? Кој беше ти? Жан. Жан Кенерон, бе. Кој беше? Еј, изме, ајте, сели, thank you.
Ева, стига! Ти реков то дека си жив да не кажеш ни една мисли. Ами чека, бре, не бе, бре, да разберем. Абе, не бе, да видиш, да ги видиш кокайче в магазините. Кокайче, ако я урнаа старата чаршия, мамецот не отвори нова берберница. Ги подстрижува само близките пријатели кајни в дома и честопати оди да лови риба, придружувано од Жан. Донешарениот прави кјури во својот подрум. Од неодамна сони дека Гулап ќе му ја донесе веста за часот кога ќе умре. Веднаш потоа со невидена страст започна да собира гулаби, но за секој случај билбилите се уште ги чува. Никола не се всели во нов дуќин, туку се вработи во новата фабрика за чевли. Сарачот Павле Попот се почесто оди на лов, талка по ридовите, но никој го нема чуено да пука. Чиракот се запиша во средностопанско училиште и повремено виси во новата стоковна куќа. Ефтим и Аврам Ламијата играат табла со пензионерите во паркот и понекогаш ми прават друштво додека крпарам под тремот. Со бабата честопати ги гледаме фотографиите од старата чаршија и како што пишува на едната од нив, ни илјада зборови не можат да го кажат она, што го кажува сликата.